Секоја фигура има своја тежина. Знаеме дека кралицата вреди девет, топот пет, коњот и ловецот по три, а пионот вреди еден. Направете апликација кој ќе ја даде сумираната вредност на материјалот на фигурите. Паузирајте го видеото пред да се прикаже решението. Доколку ги имаме фигурите, може да изминеме низ низата и да направиме сумирана пресметка на материјалот. Го користиме условувањето за да процениме за која фигура се работи. Потоа за секоја различна фигура додаваме соодветна вредност. Во случај на непозната фигура додаваме нула за да не влијае на резултатот. Друга опција е да не правиме никакво собирање кога е непозната фигурата. Тоа ќе биде исто како да собираме со нула. Следниот предизвик е да се избројат кралиците на таблата. Во случајот има три кралици. Додадете го вашиот код за да ги изброите. Паузирајте го видеото пред да се покаже решението. Во овој случај, кога сме заинтересирани само за кралици, имаме еден услов во кој проверуваме дали фигурата е кралица или не. Кога ќе утврдиме дека се работи за кралица, тогаш бројачот на кралици го зголемуваме за еден. Нашата следна тема се вгнездени јамки. Пред да продолжите, повторете го материјалот и разгледајте ги видеата уште еднаш. Доколку продолжите понатаму без да ви се јасни основните својства на јамките, разбирањето на вгнездените јамки ќе ви биде со потешкотии.